8 април, датум прогласен за Меѓународен ден на Ромите, во Гостивар се одбележа на пригоден начин и соодветно на состојбите со ковид пандемијата. Како и претходните неколку години, ромското знаме церемонијално беше подигнато на јарболот пред општинската зграда, а беше поставено и на јарболите на гостиварските улици. За нас како локална власт, ромската заедница е многу битна во нашата општина. Тие се веќе интегрален дел на секојдневното наше функционирање и во општината, каде што немаше ниеден вработен од ромската заедница, сега веќе имаме двајца вработени само во кабинетот на градоначалникот на општина Гостивар. Се надевам понатаму да се вклучат и повеќе луѓе, меѓутоа претставници на ромската заедница веќе се наставници, професори, лекари, работат во градинките низ нашиот град и ние сме горди што живееме заедно со нив. Ја мислам дека оваа традиција ќе продолжи и понатаму. Советникот во Гостиварскиот совет од Демократски сили на Ромите, Кашмир Салиу, изјави дека со чинот на поставување на ромското знаме во Гостивар се испишува историја. Ја користам приликата не да говорам многу за празникот, туку да ги актуелизирам проблемите со кои се соочуваат Ромите во нашата држава, истакна Салиу. Постојано Ромите ги следеа епитети во наводници дека лажат и крадат. Но реалноста е денеска многу поинаква, бидејќи токму Ромите се истите тие кои се излажани и искрадени, бидејќи сите пари кои се наменети за Ромите, како на централно, така и на локално ниво на некои општини, се злоупотребени. И со истите пари кои следуваат за Ромите, или се пренаменети за други цели, или на избори се купуваат токму Ромите. Барам обединување на сите Роми. Проект кој јас како потпретседател на Демократските сили на Ромите од неодамна го почнав, заедно со мојот тим, со мојата екипа. Заедно сме обединети и сите единствени во својата цел, а тоа е да се постигне рамноправност, целосна социјализација и еднаков третман на нас Ромите. Бари Абдули, вработен во локалната самоуправа, информираше дека по повод празникот општината ќе додели помош за социјални семејства од ромската популација. Поради пандемијата со која се соочуваме, со целосно почитување на мерките, ние не сме во можност да го славиме 8 април онака како што заслужуваат Ромите во Гостивар. Но општина Гостивар одвои финансиски средства и ќе им помогне на семејствата со кои се најзагрозени во градов. 8 април е прогласен за Ден на Ромите во 1990 година на Светскиот конгрес на Меѓународната унија на Ромите во Полска.